За премиерот Ковачевски, тендерот што го добила Еуровија од МНР би бил спорен во случај компанијата да немала наевтина понуда, или ако криела дека е донатор на ДУИ, но сепак остава конечниот збор за случајот да го каже Антикорупцијската комисија. Се огради од постапката за избор, бидејќи е во надлежност на МНР, но верува дека министерот Османи донел правилна одлука согласно стандардите за одржување самит кој ги бара ОПСЕ. Би било сомнително доколку некој е донатор на одредена политичка партија и добие тендер со највисока цена, а не со најниска цена. А би било уште посомнително доколку некој добие тендер, е донатор на некоја политичка партија, а не е заведен дека е донатор на политичка партија. Тоа ќе мора да провери дека оние што беа претходна власт како го правеле. Доколку одредена компанија финансирала политичка партија, согласно закон тоа треба да биде наведено и треба да биде објавено, како што во овој случај било објавено. Дали тоа имало влијание врз изборот, тоа треба да го провери Антикорупцијска комисија. По вчерашната изјава на Османи дека не знаел дека Еуровија е меѓу донаторите на ДУИ, од ВМРО ДПМН е денеска јавно го прашаа што ќе направи сега со тендерот, кога веќе ја има информацијата. Според опозицијската партија, рангирање според најниска цена се доставува до раководно лице пред подпишување на договор и Османи не можел да не знае за која фирма станува збор. Власта на СДС и ДУИ, додека викаат фатете го крадецот, самите тие се крадецот, потонати во криминал и корупција. И за крај, Османи е должен да одговори што ќе направи понатаму, бидејќи еве досега не знаел, а сега веќе знае, научил која е фирмата. Прашањето е што ќе превземе сега, дали ќе го раскине договорот кој што претходно го подпишал, или да бидаме попрецизни, дали смее да го раскине истиот тој договор кој го подпишал со таа фирма донатор. Со обвинувања за политичка корупција излегоа и од Алтернатива. Од партијата на Гаши велат дека со секојдневните скандали станува се поизвестно дека ДУИ е во слободен пат и го собира последниот арач, како што велат, за да заврши во опозиција, а многу незини експоненти и во затвор.